Започнува изградбата на делницата од гасоводот кој треба да го донесе овој енергенс во Пелагонискиот регион. Како што информираат од Македонски енергетски ресурси, пред десетина дена ја добиле градежната дозвола, а веќе наредната недела се очекува да започнат и со работа. Минатата недела МЕР ја доби градежната дозвола и наредната недела започнуваме со градба на делницата Кавадарци – Прилеп – Битола. Рокот на градба на оваа делница е 3 години, што значи од денеска, од овој момент, после 3 години гасот ќе биде присутен и во Битола. Според најавите, гасот во Прилеп треба да пристигне до крајот на 2018 година, а една година подоцна, односно до крајот на 2019 година, и битолчани ќе имаат можност да се приклучат на гасоводната мрежа. Обврската од концесионерите е да во рокот, краток рок од 6 до 12 месеци веќе изработкат проектна документација, а веднаш потоа да се почне со изработка на самата дистрибутивна мрежа. Тоа значи, мое предвидување за секој приватен партнер е добро све да биде припремено и во моментот кога ќе дојде гасот веќе да имат потрошувачи кои ќе почнат прво по количини на гас, потрошувачка на гас да бидат доволно интересни за да може да се развие целиот гасоводен систем. Значи, моја проценка е дека наредна 2018 година ќе биде интензивна изградба на дистрибутивниот систем во Битола. И во првиот момент кога гасот ќе биде присутен, кога ќе дојде на граница, да речеме, на општинава, веќе да биде и во истиот момент и присутен во домаќинствата. Придобивките од гасификацијата се повеќекратни. Македонија ќе добие поголема искористеност на уште еден енергенс, со што се добива енергетска стабилност и сигурност на долг рок, но исто така ќе значи и поевтина енергија, пониски цени на македонските производи и поголема раздвиженост на македонската економија, со оглед на тоа дека во текот на самата изградба на примарната мрежа се вклучени голем број на домашни компании, а се активира и работна сила.